Во Струмица денеска е сурва. Според старата традиција, маскирани дечиња во градот и селата шетаат од куќа на куќа и пеат сурварски песни, а домаќините ги даруваат со ситни парички и колачиња. Но во Мокриево, овој обичај е повеќе од запазување на традицијата. Вистински карневал приредуваат страчинарите, кои годинава ги организираа страчинарските игри во подбеласичкото село. Неприкосновена е вистината дека народот без обичаи не е народ, а народ без минато нема своја иднина. Нашите најстари предци со векови одржувале низа обичаи кои биле поврзувани со нивниот секојдневен живот. Еден од таквите обичаи кој води мощне давнешно потекло од паганско, односно од предхристијанско време, е маскирањето. Странчинарските игри се карактеристични за селото Мокриево, кој со векови наназад ја негува оваа традиција. Игрите се одржуваат во зимата, во деновите на народните празници од Божик до Водици, во така наречени накрстени денови, кога се верувало дека по земјата шетаат лоши сили. Дводневната манифестација кулминира на Василица, кога страшните страчинари се пресметуваат со калочките среде селото и тргнуваат да просат храна по домовите. Некогаш тоа било просија за сиромашните, но денес од неа се готви голема селска гозба. Карневал на Василица има и во Иловица. Таму овој настан е од организиран карактер веќе петта година. И единствена од таков вид во општина Босилово. И тоа е за поздравување на некој начин. Општина Босилово со својот скромен буџет настојува да ги финансиски поддржува овој вид на манифестации, ваквите манифестации, бидејќи, еве, нашиот народ на тој начин ја негува традицијата, а без традиција се губи идентитетот на некој начин. Можам да кажам дека во иднина исто така ќе поддржуваме оваа манифестација. Еве, за една споредба, финансиските средства од минатата година се зголемени. Се надевам дека со текот на годините овој настан ќе биде се помасовен. И додека карневалот во Иловица е во подем, во Мокриево оваа манифестација има меѓународен карактер. И оваа година повеќе групи пристигнаа од соседна Бугарија, но и од другите градови во државата.